Пријава за навредување и за закани по социјални мрежи. Денеска двете новинарки го пријавиле заканувачот до единицата за насилен криминал во СВР Скопје. За Телма новинарките Искра Коровешовски и Мери Јордановска потврдија дека во полиција ги однеле доказите и спринтаните закани и навреди упатени до нив од сега веќе отпуштениот државен службеник Емил Јакимовски. МВР потврди дека по пријавата веќе се постапува без да открие детали. Прво ќе треба да го лоцираат Јакимовски и да го повикаат на разговор за обвинувањата. Од друга страна, на Јакимовски, чии закани беа објавени од двете новинарки, веќе го подигнало отказното решение кое го добил во Централниот регистар и го објави на Фейсбук. Отказот му е врачен и поради несовесно и несоодветно однесување, поради што го нарушувал угледот на институцијата, но и поради злоупотреба на боледување, за што е добиена потврда од Фондот за здравствено осигурување. Јакимовски пак смета дека незаконски е отпуштен додека бил на боледување и најавува тужба. Јакимовски беше посочен и како главен виновник за хакирање на Facebook профилот на Централен регистр, кој тој го има креирано додека предходно бил во оделот за односи со јавност. На закани од државниот службеник се пожалија и градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев, но и директорката на регистарот Марија Бошковска-Јанковска, која соопшти дека заканите кон неа и кон други вработени во институцијата се пријавени и во МВР. Сочните навреди и тешките закани уште еднаш потврдија дека треба да се преземе посериозна борба против насилниците, кои преку социјални мрежи, но и преку други канали, ги напаѓаат новинарите. Таква борба од државните институции побара и новинарските асоцијации, ЗНМ и Независниот синдикат, и подсетија дека уште лани во септември предложиле измени во Кривичниот законник за напади и закани врз новинари и медиумски работници. Политичките партии го осуди инцидентот и го искористи и за препукување. СДСМ потенцираше дека Јакимовски е член и активист на ВМРО-ДПМН, додека од опозицијата возвратија дека има докази како Јакимовски контактирал со високи партиски функционери на СДСМ, открива Паланка.